Постапката за разрешување на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева ќе биде завршена до 15. септември, уверува преседателот на Собранието Тала Џафери. Седницата на која ќе се гласа за одземање на функцијата на Јанева ја најавува за петок или сабота. Џафери вели досега не ја закажал бидејќи политичките партии во собранието имале договор да се почека исходот од преговорите, но сега има иницијатива поддржана од пратениците и точката ќе ја стави на дневен ред на посебна седница. Формално, значи седницата може да се закаже и денеска, може утре, може сабота. Во секој случај истата на времено ќе биде свикана за да се овозможи во рамки на оно што политичките партии писмено ме известија дека се согласни да се пристапи кон разрешување на Катица Јанева како специјален обвинител. Одлуката на Џафери за закажување на седницата доаѓа во ист момент кога пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ собра подписи за една седница за разрешување на Јанева, а потоа избор на нов специјален обвинител. Уште денес да се свика итна седница и осомничената Катица Јанева да биде разрешена од нејзината функција за да може да се остави простор до 15 септември да се избере нов специјален обвинител. За СДСМ разрешувањето на Јанева е веќе затворено прашање. На седницата ќе го потврдат ставот од комисиската расправа кога едногласно беше донесен заклучок за разрешување на специјалната обвинителка. Фокусот во моментот, вели пратеникот Хари Локвенец, е на изнаоѓање решение за Законот за јавно обвинителство и информира дека работните групи денеска продолжија со работа. Тоа само по себе покажува дека даваме максимални напори за усогласување на ставовите, за обезбедување на двотретинското мнозинство, уствари консензуално решение на овој проблем. Претеникот Антонио Милошовски од преговарачкиот тим на ВМРО-ДПМНЕ вели подготвени се да слушнат нови предлози од власта за надминување на разликите околу клучните прашања. Нова лидерска кима само доколку се дојде блиску до договор. Лидерот на ДУИ вели во финалниот договор за еднината на СЈО ќе бидат вклучени и тие, но неопходна е предходно ставовите да ги усогласат СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Ставот на ДУИ за специјалното јавно обвинителство вие го знаете. Тој е да има закон, мора да има решение, мора да се почитува законот ако сакаме да има правна држава. Инаку Заев и Мицкоски по 7 часа средба во вторникот не успеа да се договорат за законското решение, кое првично се очекуваше да биде изгласано до 15. септември.